А вечерва имам добри вести за Кочани. Николчо Илиев Коле ќе биде новиот градоначалник на општина Кочани. И еве вечерва ќе кажам една тајна. Нашите анкети покажаа, без никакви дилеми, Николчо е најпосакуваниот кандидат за градоначалник од сите кандидати во цела Македонија. Во цела Македонија. Конечна цел е да најдеме работни места за младите и тоа по достоинствена плата. Затоа, почитувани млади, нема повеќе напуштање на државата. Ќе останете тука, ќе живеете тука, ќе работиме тука, семејства ќе создаваме тука. Исплативме повеќе од 60 милиони евра субвенции на земјоделците, кои легнаа директно на сметките на повеќе од 50.000 земјоделци. Почитувани граѓани, отпочнавме процедура и веднаш после изборите владата ќе донесе одлука за зголемување на субвенциите до 18.000 денари по хектар за засеана површина со ориз, односно дополнителни 12.000 денари на веќе постоечките субвенции. Продолжуваме да ве поддржуваме со плус уште 6.000 денари во наредната година. Ние веруваме дека ова златно зрно овде што го произведуваме не е само традиција, туку е хранилка на нашиот народ и треба да опстои со отварање и на нови пазари и на дополнителни поддршки од државата. Заедно имаме намера да работиме централната и локалната власт на сите важни проекти кои што се важни за општина Кочани. Да можеме заедно да им помагаме на луѓето, за да докажеме дека смислата на постоење на локалната и на централната власт се граѓаните, се секој наш поединец, секој жител и на Кочани и на нашата Македонија. Вечерва, почитувани граѓани на Кочани, со кренато чело, кое што носи неколку лузни на него, барам поддршка за Коле Илиев, барам поддршка за оваа советничка листа. Ве замолувам, ве повикувам да продолжиме да го поддржиме прогресот на Кочани и на Македонија. Да гласаме за живот во Кочани, да гласаме за живот во Македонија. Да живее Кочани, да живее Македонија.